Благодарам, претседателе. Колечевска Митовска. На граѓаните не им се потребни ниту глума, ниту крокодилски солзи леење за нивната судбина, заради скратените средства во образование или во некои други дејности. Па и со скратување во ребалансот 2019 година во споредба со реализираните во завршната сметка од буџетот 2016 година, разликата е во позитива 4 милијарди денари. Е, сега нема да зборувам за образование, бидејќи вчера многу пати реплицирав и објаснував. Сега вас ќе ве потсетам да им се заблагодарите на владата и на ова мнозинство во името на социјалните работници, од каде што доаѓате вие, заради 22% зголемените плати, да им се заблагодарите во името на овие вработени во детските градинки, воспитувачите и сега и техничкиот персонал 5%, меѓутоа претходно 16,8% имаше зголемување на платите на воспитувачите и негователите во детските градинки. Да им се заблагодарите на владата што ја предводи премиерот Зоран Заев за тоа што, ако се земат во споредба реализираните од завршната сметка во 2016 на контото на труд и социјална политика, разликата со ребалансот 2019 е 15 милијарди и 700 милиони денари во позитива на оваа структура и политичка власт. Она што сакам да го посочам пред граѓаните, а вие испуштите како социјален работник да го кажете, колку многу се инвестира и дека 91% од капиталните инвестиции во областа на труд и социјалата се реализирани. Ево, ќе прочитам за да може вака поконкретно да биде објаснато пред граѓаните. Ќе дадам еден пресек што се е реконструирано, изградено, реализирано од мај 2017 до 2019 сега. Опремување на дневен центар за аутизам Охрид, опремување на дневен центар за деца со пречки во развој во Македонска Каменица, адаптација на простор и опремување на дневен центар со Даунов во Скопје, реконструкција и реновирање на дневен центар за стари лица во Босилово. И има такви 25, ама интересно и ова, привремени објекти за сместување во Визбегово за 83 лица кои што вие сметавте и ги мамевте граѓаните дека тоа ќе бидат центри за мигранти. Исто така, сакам да ви посочам и следново. 43 градинки се земени, во моментов се градат, од кои 24 се готови и реконструирани. Ево, ќе ви посочам некои: Валандово, во Градско, во Конче, Кривогаштани, Мало Нагоричани, Куманово, Пробиштип. Има многу да читам, колешке. Тука задржете. Контрареплика, Слаѓана Митовска. Вие ги заборавивте социјалците. Контрареплика, Слаѓана Митовска.